Jaz ko Кушто разбрав, нашите популярни шмизли сакаат да станат манекинки. Па погледнете како Јована и Марија Белевска се подготвуваат за тој предизвик. Ај побрзо, побрзо! Абе шо е тоа, исправи се! Па не можам да се исправам! Абе исправи се! Ајде! Па не знам како да се исправам! Исправи се. Леле, во многу тешко е! Ами тешко е, ами не! Шо е вас се стебелила, ти не ме гледа и мене? И шо сега пари треба диета да држам? Лјушпи од кикиритки, лјушпи од семки, лјушпи од сунчоглед, лјушпи од тиква, буквално лјушпи треба да јадам. Да, да, лјушпи, лјушпи, лјушпи! Ајде, шо е во? Па не знам како да почнам. Шо мислиш, фудбалерите со иста нога почнуваат да шутират? Кај знам со лево или со десно, кај знам с која да почнам? Ако почнам со лево, може да ми го да ме кутиш на испитот. Кај знам ја на која нога треба да одам? А, ја кај држав часови ти кај беше? Со Кико нам, така ли? Ајде! Шо е во? Леле, леле, леле! Шо е во? Ајде! А пауза нешто не ли има? Ајде, екстра тим треба да почне. Айде!